Агенцијата за вработување во Кочани денеска оствари средби со заинтересираните граѓани и ги запозна со активните мерки и политики на агенцијата и Владата на Република Македонија. Кочанчани се запознаа со мерките за самовработување и практикантство, како и со условите за вработување преку проектот Македонија вработува 2. Ќе се претстават активните мерки и политики на Владата на Република Македонија, односно активни огласи за активни мерки моментално се практикантство 2, самовработување со акредитирање како за млади лица до 29 години, така и за постари, и кредитирање на правни субјекти. Исто така треба да нагласиме дека со работодавачите разговаравме за проектот Македонија вработува 2. Во општина Кочани преку проектот Македонија вработува 1 досега се имаат вработено 1410 лица, а од агенцијата очекуваат дека во вториот дел од проектот бројката ќе се зголеми, со што граѓаните ќе добијат вработување во некои од приватните фирми во Кочани.